целта на денешното видување е да дадеме еден апел и подршка на институциите, поточно на Министерството за внатрешни работи, да го открие до крај што е можно побрзо овој случај. Со откривањето на вистината, многу полесно ќе ни биде на сите нас, за да не почнуват од ден на ден да се користи овој случај за сосема други цели. Мислам дека такво нешто не би сакал ниту да помислам, да се користи за политички цели, да се користи за нешто за кој што ниту еден граѓанин, верувам, на Обштината Бутел тоа не го посакува. Упатуваме, денеска донесоме заклучок да органите за внатрешни работи кои што беа тука присутни од територијата од полицијската станица Чаир, да преземат поголема будност и активност во однос на градинката, во однос на училиштето, затоа што сега е период кога ќе имаме и матури организирани, кога децата малку и повеќе можат и да се напијат, да се развеселат и да направат некои несакани последици, не само во Радишани, туку и пошироко на територијата на Обштина Бутел. Јас лично сметам и се договориме дека целта на сите нас, што е можно побргу да се открие од вистината за овој немил настан. Значи, сакам исто така да кажам дека по предлог на еден од представниците нашиот советник кој што е од општината даде еден убав предлог и мислам дека во функција на зголемување на безбедноста на тој простор градинката ќе биде со камери обезбедена, тоа општината има да го многу брзо да го реализира. И сметаме дека ќе дадеме и во тој дел така безбедноста, бидејќи тие камери кои што се поставени на куќата на семејството не можат се да опфатат. Така да општината веќе во наредната, мислам, овие денови тоа ќе го реализираме.